Nema sreća, među dva Platone tukne nad gol. Na dva pati ne uspevame, ostanula 6-3 se bliži sredinata na prvo to poluvreme, Šitivo polukontra. Da li trebaše da bi da zaprane nekada na sredinata na terenu, ne uspeja Kalinićenko. Je imao opomena, žolt karton za Indira Kastratović. Moraše da reagirame mnogo pobrzo, da ne dozvolime da se razvije ova polukontra. Na protivničkite rakometarki, kako i da je, Kastratović blagodaren je pred se na svoje to iskustvo. Uspeja da faulira tokmu na vreme, svega pozicione napata, ovde preko Farkaš. Ne stignuva preigruvanje to do Ildiko Padar na pivotmenskata pozicija. Rakometarkata sa broj 5, koja tokmu svega je upravo topkata boje igra. Ester Šiti, Benijač i da vidime, to mnogo elementi na probivanje, će ima gol. Će ima gol, studijite svega. Mislim deka nekorektno, jednostavno mu podaruvat jedan pogodok, zabeležav te kada zastana Dinu, jedno klasično probivanje, niko je ne veruvaše da ova će bide pogodok, među toga se diskata je posledna, 6-4, miniserija na ungarski Hertz. Legovme već je vo vtorata polovina od prvoto polovreme po našeto vodstvo od 6-2, svega serija koja prodolžuva, međutoa i nije uspevame da ja prekineme sa golota na Malahova, zgolemujame na 7-4. Prv pogodok za Malahova, uspeja tuka da mine kraj Šiti, stanete Makedonci, povike na ona tribina od sportivnata strana, kamerita na makedonska televizija, nasočen kon ljubiteljita na rakometo, to ovde na centralnata tribina, potrebna je podrška, međutoa Šiti naođa prostor, prv gol je zanea na Malova, na 7-5, dosta efikasno se igra. Seori makedonsko devojčevo salata na kale. Pretpostavljam deka ne je ništo pološa. Atmosferata na gradske od pošta se oglede ka tamo ima mnogo, mnogo poveće iljadi ljubitelji na rakometo. Ta nedorazbiranje Budimir Ferzalijeva. Greši me, Bobit, što pobrzo da stigneme do posakovanja od rezultata. Ferzalijeva za moment presekuva i da vidime svega nova intervencija, ne uspeva Mravnikova, videći 10 pat uspešno intervenira Dinu. Malahova prihvaća, će odili do kraja sama, iznudila prekrašak i to je dobro, videći Agolot beše prednogu zatvoren, beše izblokirana od Kiršner, 9 metri za naši od sostav. Seori Abre Makedončevo salata na kale. Rekov, verojatno, ovo će bidat najdolgite 60 minuti vojstorijata na makedonskiot rakomet. Međutoa, jednostavno ovde niko ne se predava od napred, a i nema zašto. Kometal ima vodstvo od 7-5, 17,5 minuti igravo prvo to poluvreme. Nije smevo napad Bujanova. Kastratović pravi prekršok Šiti. Ferzalijeva, Bujanova, Budimir, i da vidime, treba da ima ovde ispočuvanje, videći Šiti beše pred malko opomenata, ne, sam udar od 9 metri za naši odsostav, ni tu jedno ispočuvanje dosega, bovata sostava, a da vidime, ovaj pat mora da ima 7 metri i 2 minuta ispočuvanja. Po tret pat ne možeše da mine Ester Šiti, prvo isključivanje u protivnički odsostav, tret udar od 7 metri za naši od šampiona. Bujanova jednaš bese udaše uspešna, jednaš Šugar go odbrane zini od udar i otuka Adriana Budimir na linijata od 7 metri. Šugar ostanuva na golot na Herc. I povtor pa uspeva, međutom Malahova je tuka da ispravi. Tor pogodok na Malahova, otkako Budimir ne uspeva da realizira od 7 metri. Osam pet, tri gola razlika. Dobro je 11. Timea Tot boj igra na levata bekovska pozicija. Ja nema Šitivo napadu, tako dobro zabeležuvam. Obit na Farkaš, kraj golot. Ostanuva 8-5 i svega nije 1,5 minuta, srakometarka poveće, međutoa dolga topka, Dinu Malahova će uspjeli da ispovetira, bije Malahova,
меѓу таштета. Прекрасна позиција создаде, овој пат многу среќа и за ракометарките на Херц, бидејќи ударот на Малахова завршува во директот, инаку најголемиот меѓународен успех на Херце, триумфот во купот на националните куп победници во 1978 година, а сега прекрасен погодок на Пенијач од свртување. Со ракометарка помалку успеваат ракометарките на Херц да намалат на 8:6. Полека изминува и 20-та минута од реванш, финалниот надпревар 8:6. Водство на ракометарките на Кометал. Прекрасно сега комбинација Кастратович, меѓутоа Малахова по втор пат, односно трет пат на овој надпревар, не успева. Пред малку имаше навистина една тешка ситуација, меѓутоа овој пат сама откако беше одлично проиграна. И ние не користиме два напада со ракометарка повеќе. Набрзо Херца ќе биде комплетен. Еве Тот. Фаркаш. Има прекршок, малку некоректно. Фаркаш отиде со лактот во дуелот со Чупич. 9 метри. Комплетна во меѓувреме екипата на Херц. И отука и Тот ја напушти играта за Шити да се врати на централната бековска позиција. Токму Шити бие, но не прецизно. Дали ние ќе одиме во полуконтра или сепак Чупич ќе напушти играта за Будимир да, односно сепак Кастратович да дојде на незино место, бидејќи забележувам Ирина Калиниченко со број 2 е на левата бековска позиција, што значи дека Будимир останува во овој напад на клупата. Еве Кастратович, Бујанова не се решава да бие од 9 метри, иако може би имаше тука малку простор во зоната. Изнудуваме ние прекршок за да останеме во напад. 21-та минута полека изминува. Кастратович во блокот поставен од високата фарка, што да видиме што покажуваат судиите. Ќе биде ова опомена за Агнес Фаркаш за меѓуседниот дуел со Лариса Ферзалиева. Една комбинација која доста успеваше на почетокот на преварот во Будимпешта, кога Ферзалиева крстуваше и удвојуваше на пиотменската позиција. Меѓутоа, барем за сега, малку потребливи топки добиваат и Ферзалиева, а и Платон на линијата од 6 метри. Нов напад за нас. Еве уште еднаш Ферзалиева, Малахова. И да видиме токму така, бидејќи беше внатре Фаркаш во полето од 6 метри. Разбирливо, ние по четврти пат ќе се обидеме од линијата од 7 метри. Меѓутоа ќе потсетам дека Бујанова и Будимир не успеа. И од тука сега Индира Кастратович ја добива задачата по втор пат да реализира од овие 4 удари од 7 метри. Бие и гол! Најефикасна во нашиот состав, четврти погодок за Индира Кастратович за водство од 9:6. 22-та минута започнува. Три гола разлика, напад преку Киршнер, Шити. Пенијач нема позиција, не може да се мине таму крај Бујанова. Иако не знам што сака сега Падар. И да видиме студиите велат исклучување за Олга Бујанова. Би било добро да видиме таа ситуација уште еднаш, бидејќи Падар доста некоректно отиде над Бујанова во овој нивни меѓусебен дуел. Меѓутоа, како и да е, еве уште еднаш таа ситуација. Забележате, лакто токму на Падар заврши во вратот на Бујанова. Меѓутоа, она исклучување е за стартот над Бенијач нешто пред тоа. И разбирливо, Фаркаш со феноменален скок шут го постигнува вториот гол. Разредена беше зоната во нашиот состав, намалува Агнес Фаркаш на 9:7. И натаму продолжува максималната неизвестност на овој надпревар. Успеа Кометал еднаш да дојде и до предност од 4 гола, ќе потсетам водевме со 6:2. Се вратија со мини-серија од 2 гола на 6:4 на малија противничките ракометарки. И од тогаш практично Кометал успеа да задржи ова предност од 2 гола, а Милева Белкова забележува на местото на Анжела Платон на пиотменската позиција. Малку минутажа добиваше Белкова на последните неколку надпревари, веќе знаете, имаше една
povreda, međutoa uspeva golemiot borec Mileva Velkova brzo da se rehabilitira, da se vrati. Ove Cega Kastratović da poigra, da proigra so Velkova, međutoa dobro zatvorena Velkova, sudijite pokažuvat deka ove prekršak će mora se izvedo na mesto kada se reši napravljen, so mnogo sreća, prekrasen udar u svijekom slučaju na Indira Kastratović. Peti pogodok, ostativata topkata završava vo mrežata. На херц за наше водство 10:7 и добро е што во моментите кога има мера кометарка помоку без Олга Бујанова во нападот кометал постигнува погодок а уште 25 секунди до комплетирањето сето тоа го користи Фаркаш на брзина постигнува два погодока намалува на 10:8 разбирливо од каде доаѓа најголемата опасност 140 репрезентативни настапи 217 настапи за херц 1631 постигнат погодок 114 надпревари клубски во Европа за Фаркаш 912 голови просеци кои доволно говорат